Новиот министер за внатрешни работи, кој како резултат на политички договор треба да биде ставен на чело на оваа институција, не треба да работи според партиски директиви, туку да ги почитува колективниот договор, прописите и системот на кариера воспоставен во министерството, смета првиот човек на македонскиот полициски синдикат Тихомир Климовски. Мислам дека најголема гаранција во овој дел дека тоа е неможно е токму прописите и договорите кои што ги спомнав. Таму си постојат механизми кои што не го дозволуваат тоа. Значи не можете по своја волја тоа така да го направите едноставно. Ние како професионална асоциација сме партнер во сите тие процеси и секогаш ќе ни биде на прво место стабилноста на работното место, стабилноста на платите на работените, секако и нивното зголемување и секако дека нема да го дозволиме тоа да сите овие процеси влијаат токму на оваа стабилност. Извори од преговорите велат СДСМ бара политички договор за разрешување во МВР, кој ќе ги направи новиот министер кој СДСМ ќе го предложи. Климовски вели дека синдикатот ќе се спротистави на секоја кадровска промена која ќе биде спротивна на системот на кариера и колективниот договор. Ние и досега тоа го имаме докажано, не само за новиот, што ако тоа го планира или ако го направи. И во постојните рамки ние секој пат кога владата, односно министерството, ќе прекрши одреден пропис, секој пат застануваме во заштита на нашите колеги и секогаш дури по цена и на утужување на одредени, во одредени моменти, застануваме за заштита на правата на работени. Тоа ќе се случи овај пат, бидејќи никој не е над законот. Тој додава дека целта на преговорите и новите членови на владата се фери демократски избори и смета дека МВР е подготвено за остварување на таа цел.